15! Па за узито, да, е, мајка. И? Шо и разбираш? Не бива, е, ја го списокот тука. Блажо, не бива, џабе правиме бизнис планове, разбираш, брат. Не бива, Зошто, бе, не е џабе, бе, бизнис план, тоа е наука, бе. Сите странци што ги донесеме, ја го списокот, ја го тука, ја, овај Турчино избега. Овај избега, разбираш, и овај избега, овај тука држе у лери, он изгледа ќе избега, дека и да, разбираш, овај тука е на суд, и овај е на суд, и овај саа ќе поднесе тужба. Половина избега, половина се на суд, разбираш. Странски инвестиции, разбираш. Абе, Извини. Шо извини, извини, не извини, таа е, разбираш, шо ти кажам сега, извини. Аман бе, вие па пак за узето таму. Извини, јас. И се шо правиме? И сега ништо не правиме, не може бе тие џабе, тие бизнис планови ги правиме, Блажо, разбираш. Абе, не се џабе бизнис планови. Абе, џабе се, разбираш, ја те носам ги луѓето и да не ме праќаш веќе, носам ги, нели, претставници од влада тука бизнис да улагат човеците, ништо не бива, разбираш. Абе, не може да не бива со ваков бизнис план, јас што го имам изработено, бе. Не ми се губе време, одам само, нон-стоп сам по состаноци, 3 сата состанок ако трае. Овие нашите претставници на владата, разбираш, тај разбрал, овај не разбрал, онај се прави оти разбрал, уствари не разбрал, и на крај не може да се разбереме, разбираш. Де бе, исто и ти да му има мајка. Ама добро, тоа ќе биде, ти у владата се најпаметни човеци, како не разбираш? Извини. Ние сме глупаци, знаеш. Нема бива, ја го и овај тук, разбираш, немаш, е. Аман бе, пак за узето овдека бе. Шти, да. Ти па шо ѕвониш цело време? Дек ѕвониш, разбираш? Да се кажам за лични карти да извадиме, бе. И пасош. Еби, вие шо се бизнис плановето, гледаш ли за шо се? Еми, која више странци тука не може да дојдат бизнисмени, то треба ли јас ти да излеземе надвор, бе? Вај бизнис плано која ќе го направиме таму со странците, бе, нема промашај. Јас што ти го викам, воа ќе биде. Море, само, знаеш, само не може да ги поврзал јас овие работи, разбираш. Море, ти си ненормален, колку си бистар, разбираш. Бизнис планот, само да добием. Кажи и за мене за лична карта, и јас немам. И за пасош. За двојца, бе, кешки да добием. И за пасош, ај. А, шукјур, ѕвоне. Така, малку се отвореме, разбираш. Добар ден. За лична карта се закажува, така ли? И за мене. И за двојца, да, и ајде ве молам. Ристо и Блажо. Е, а пасош, за пасош? И за пасош, и за пасош. Па да не се јавувам. Аха, добро. Добро. Фала ви, фала ви. Нема да заборавиме. Закажаа ли ти? Закажаа ми, баци. Е, за кога? За лични карти сме 27 февруари 2011 година. А пасош декември месец 2010 година. Што говориш ти, бе, Блажо, разбираш? Запиши си у органајзерот, бе, ќе заборавиме. 10, 11, кој ќе, шо ќе правиме, бе, разбираш? Море, Ристо. Шо е, бе, разбираш? Ти знаеш ли, бе? Па шо знам, изгледа, Ти знаеш ли, оти побрзо ќе истераме бугарски пасош него македонска лична карта? Море, знаеш што ти не ми текнало јас да ги спојам тие две работи до сега, разбираш. Ти знаеш што ти тука имаме многу ние можност за да направиме нешто, разбираш. Е, па сега таман у оваа година и пол што додек да чекаме тука за пасоши, ние ќе направиме сега бизнис со овие бугарските пасоши што е. Ќе идеме, Рики, кај вие сега што чекат тамо за пасоши, нив ќе им нудиме и тоа. Јас ќе изработам еден бизнис план. Еј! Ќе им нудиме бугарски пасоши. Не, бе, треба предуземачки мозок да имаш малце, бе. Ева ти бистроќата, Блажо, ти си гениалец, разбираш. Разбираш, сега ќе видиш. Ева ти текнува. Дечко, бугарски пасош нешто, не се заинтересирани ти. Пасоши бугарски, бе? За бизнис план, бизнис планот кажи. Да питам да не треба бугарски пасоши нешто, ако сакате да ведам. Знаете каков бизнис план ние имаме, разбираш? Бизнис план, кажи. Абе, дечко, бугарски пасош нешто да не... Не, не сум заинтересиран. Назад, Питај го, питај го. Господине, Извини, може ли малку, имаш ли 2 минути муабет, само сакам. Дечко, немој живти и мајка, за преку ред, немој, те гледам како тука ми се шуњаш. Ајде позади, ние тука чекаме со месеци, богати. Море, господине, разбираш, не сум јас тука, не чекам, јас сум дојден за друга работа тука. Јас сум дојден, гледам бе тука, ти си господине. Може да те питам нешто? А овој кој е? Појма немам, това се некоја камера, репортажа снима, това нема врска со нас. Да те питам нешто, ево се, гледам те, господине, ти што чекаш тука оваа? Што чекам? Тука што? Видиш, лична карта и пасош. Е, гледаш и човекот го заебале, разбираш. Гледаш, зошто го чекај, заебале? Чекај, па, зошто, како ме заебале? Не бе, сите ги имам документот. Сите ги имаш документ. Ти знаеш ли колку побрзо се вади бугарски пасош, бе, него македонска лична карта и пасош? Што е тоа, како мислиш бугарски? Па, бугарски пасош се извадиш, абе, тука 2 години ќе чекаш, бе. Не, бе, бугарски, не, ќе бе. Море, господине, бугарски пасош има, си изнашеташ цела Европа, бе, не ти треба ништо, не ти треба пасош. Па тоа е нелегално, не ќе бе, јас сум лојален граѓанин, сакам да си говорам убаво. Нелегално, море, господине, половина пратеници и половина влада имат бугарски пасоши, какво нелегално, разбираш ти? Шо говориш, разбираш ти? Да не сме ние на црно. Слушај, дечко, ајде идеш таму ти у твојот дел таму. Што ми се мешаш ти, бе? Јас сум си македонец, бе. Јас сум си чисто крвен македонец, не сакам да се мешам со ова. Ајде таму, нуди таму, како не ви е срам, богати луѓе, тука ја, бугарски пасош на мене ќе ми. Ајде, иди да не ве пријавуваме тука. Го дупам. О, на мене бугарски пасош. Ја лична карта на Косово, од кога имам косовска и албански пасош имам. Овој ми треба македонски за у Швајцарска, зашто сум колекционер. Ајде бе, дечко, побрзо малку. К15!